смена адреса, па ајде ќе почнеме со нова партија, па ќе се викаме како ќе се викаме и ние сме сега нешто ново. А уствари, ако ме погледнеш биографијата, исти луѓе, исти политички структури не водат 34 години во огромна септичка јама. И ако ние како народ, како гласачи, не се освестиме, не само што ќе патиме и понатаму повеќе и повеќе, туку ќе ја изгубиме оваа златна држава Македонија, но за жал, нема, за жал, пак ќе речам, на овие злосторници кои што секојдневно ја уништуваат нашата Македонија, нема да им дозволиме. Ние како демократи и граѓаните мора да се обединиме и да не филозофираме многу. Треба да излеземе, имаме сега во октомври локални избори, нека се пријават луѓето на нашите листи на демократи за советници и градоначалници, чесни луѓе, луѓе кои што имаат доблест, професионалци, не мора да бидат доктори на науки, бидејќи денес титула доктор на науки не вреди ништо, бидејќи се купува во секоја скоро будка за пари или политички ја добиваш таа титула, така да нас ни требаат луѓе кои што се храбри и кои што можат да се борат да креираме нешто подобро.